Премиерот Димитар Ковачевски со покана до политичките партии за одржување лидерска средба в понеделник на 7 овој месец, на која, како што е најавено, ќе се расправа за Европската иднина на земјава, но и за одлуките кои во наредниот период треба да се носат во собранието со широк политички и обштествен консензус. Дујна оваа средба се чини оди со повеќе предлози за измена на Уставот, освен она како што е барањето за бришење на 20%. Тоа го најави вице-премиерот Артан Груби во емисијата Клик Плюс на ТВ21, кој рече дека има многу прашања во Уставот кои треба да се разговараат и дека за нив ќе има повеќе од 80 гласови во собранието. Јо ветам чештија преамбулес, по еда чештија тера прши 20%, прши цензусен, пар референдум, цензусен пар зеден, 8 манюри на зеде са президентет, пар шембу, јо на зеде, хапим ни дебат жер шосро, dhe ta bëjmë një ndryshim të mirë fill të kushtetutës me të gjitha elementet, jo vetëm ndryshimin e preambulës me përfshirjen e komunitetit bulgar, malazez, kroat, edhe të tjerë, jo vetëm heqjen e 20% dhe zëvendësimin e 20% me gjuhën shqipe, po të shohim edhe çështje tjera. Dhe them që jam shumë optimist që do i kemi më shumë se 80 deputet, për ndryshimin e kushtetut. Në ova остра реакција стигна од председателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски, кој, како што рече, промена на Уставот под вакви околности нема да има. Тој рече дека ќе оди, но вели дека не прифаќа да се зборува за друга тема, отколку за актуелните проблеми со кризата и за одржување предвремени избори. Пострашно беше тоа што го кажа како до објаснување представниците и лидерите на албанските партии, тоа е формирање на дводомен парламент, што би значило де факто и де јуре федерализација. И мислам дека тоа многу, многу погрешен потек, односно нарушување на унитарниот карактер на Македонија, бидејќи мислам дека нити на Европа, нити на светот не му е потребна уште една Босна на Балканот, уште една нефункционална држава. Зошто тогаш лидерски средби за уставни измени, ако имаат 80 пратеника, мислам дека господинот Груби има поинаква намера. Иницијатива за лидерска средба изминативе денови покажа и опозицијските партии од албанскиот блок во однос на брешењето на формулацијата 20%. Вчера од БЕСЕ излегува со повик до сите албански партии за средба на која ќе се договараат околу ова барање. Од Алијанса за албанците пак вела дека утре ќе донесат одлука за поканите на лидерските средби и од премиерот Ковачевски и од движењето БЕСА.